Седум случаи на жолтица кај роднини и соседи во скопската населба Дамегруев. Причина за прогласување на епидемија во овој дел од градот. Делот заразените деца се хоспитализирани на клиниката за инфективни болести. Два поврзани случаи на хепатита има и во Шуто Оризари, но надлежните велат дека засега во таа општина нема потреба од преземање на дополнителни мерки. Пријавуваме епидемија со 9 случаи на заразна жолтица, со 7 епидемиолошки поврзани. Јас не гледам опасност од ширење на болеста во целата општина. Иако делот заразените во населбата се ученици, епидемиолозите смируваат дека нема опасност од ширење на заразата во училиштето, бидејќи поминал инкубационниот период. Во една од куќите на оваа улица, каде има четворица заболени од хепатита, екипа од Центарот за јавно здравје направила комплетна дезинфекција, а локалното население во населбата ги информирале како да се заштитат. Личната и колективна нехигиена според лекарите е главната причина за ширење на заразата. За 3 месеци во Скопје се регистрирани 68 случаи на жолтица, а заразата ја има во речиси сите општини. Епидемиолозите предупредуваа дека лице со хепатита може да ја пренесува болеста цел месец, а најопасни се оние без видливи симптоми. Едно од 7-те поврзани случаи во моментов во населбава е со асимптома форма. Тоа е едно дете со асимптома форма и тие форми у принцип се најнепријатни од епидемиолошки аспект, затоа што не знае лицето дека е болно, не знае некој додека се открие, а заразата може да се шири. Во 10 училишта во Скопје има случаи со хепатита. За епидемиолозите олеснителна околност е што за неколку денови почнува зимскиот распуст, кој ќе го прекине ланецот на ширење на заразата. Сања Димитровска, Сител телевизија.